Македонската епика, низ стажачки од 5 века, долго зрееле идеите, борбениот ритам, духот што водел кон Илинден. Отпрвин низ ајдутски и многу други борбени песни, постепено се будел епскиот дух на народот. Убава парабола за тоа е онаа позната македонска песна за мајката што лулее малечко детенце и песна му пее, кога ќе порасне да наследи таткова пушка. Во оваа елегија на македонската црна тага, со мајчинско жртвено чувство е изразена и една голема идеја, дека битката за слобода не се решава во еден човечки век, дека тоа ќе биде дело на еден синџир од генерации. Така настанало тешкото, што буди векови на тага во македонската душа, но и една крепка верба и надеж се до едно конечно разрешување на сите дилеми, со големата македонска девиза «Слобода или смрт», во која народот го видел и почетокот на илинденската епопеја со чувство на празник. Во таа убава слика, во чувството на историскиот миг, во една македонска народна песна се јавува и еден нов символ во поезијата. Темен се облак зададе, од облак орле леташе, црвено знаме носеше. Народот, кој на чудесен начин умее своите визии да ги илуминира на поетското небо, со тоа орле што носи црвено знаме, создал не само нов, туку и универзален символ на епохата што доаѓа. Темен се облак зададе на врв Пелистер планина. Под облак орле леташе, црвено знаме носеше, крвави солзи ронеше. Орлето крачи говори: станвајте, браќа, не спиите, од сон се разбудувајте. Турчин реформи не дава, купува пушки маузери со долги бојни ножови. Станвајте, браќа, не спиете, со снего да се биеме за славна Македонија. Што видела македонската дарба во тоа знамение, во тој спој на епската птица со црвеното знаме? Кажуваат не само Илинден, туку и Октомвриската револуција и народно-ослободителната борба на Југославија. Во еден голем миг на возбуда, македонскиот народен гений го почувствувал времето што доаѓа, епохата на револуциите. Блажена гора зелена, никога празна не биваш. Ни лете горо, ни зиме. Зиме си пуна овчари, лете си пуна јунаци. До сека бука јунака, на сека гранка берданка,
naseka čuka i barjak, blažena gora zelena. Народната поезија од илинденскиот период обично се именува со терминот борбени и револуционерни песни. Меѓутоа, за означување на големиот настан, во кој проговорил епскиот дух на народот, се чини поцелисходно да се именува како илинденски епос. При тоа, внатре во тој епос, најголем број песни се сврзани со името на Гоце Делчев. Ајмори, жали ме, малино моме мори, плачи ме. Утре ке одам малино моме мори, комита. На таја малино славна Пирин планина, со 70 малино верна дружина. Ајмори, слези си, малино моме мори, вđулбавче. Набери малино китка трендафил, закити малино Делче војвода. Но со оглед на тоа што Гоце загинал пред Илинден, многу е интересна појавата народот да го крене Гоце над сите други војводи и револуционерни водачи. Големото око на народот го видело тоа уште кога во една песна го сврзала македонското знаме со неговото име, да го носи по Македонија. Lele Jano, lele mila Kerko. Cel den sedeš Jano, cel den veziš. Na den turaš po 100 drama svila, da si praviš toj šareni Gergev. Kogo Jano ti se kedaruvaš? Kedaruvam toj Delče Vojvoda, da go nosi po Македонија. Покрај символиката на знамето, култот кон Гоце во народната поезија се разгранува со сенародна љубов. Во една песна, тој е дух на земјата. Гора за него песна си пееше, вода за него дума си думаше. Во друга песна е изразена идејата дека борците за слобода ги таи шумата, ги помага сета природа. Кога би гора зборела, каде е Делче војвода, не би ја секла секира. Мошно е интересно дека во многу песни Гоце го крие љубовта на девојките во моминските одеи. Така, во убавата песна Ја фатиле Јана клети турци и врзале раце наопаку, нејзината љубов гордо одговара: Мачете ме, печете ме, јазе не кажувам кај е Гоце војводата. Уште поинтересно е што таа љубов се пренела во машките чувства, како во сугестивната песна Жали ме, малино моме, плачи ме. Јунакот што оди да загине остава порака до својата љубена. Закичи Делче војвода, што е врв на љубовта кон еден идеал. Јанка низ гора врвеше и на гората велеше. Гороле, горо зелена, гороле, горо убава, минали горо низ тебе млад Гоце Делче Војвода, со 70 дружина, се одбор храбри јунаци. Гората трае, не збори. Кога би гора зборела, не би ја секла секира, не би ја овци паселе, млади комити газеле и млад Гоце Делче војвода со 70 дружини. Ни прела гора, ни ткала, сазима болна лежала. Кога ми дојде Ѓурѓовден, сама се гора облекла, све во зелена долама, све во зелено кадифе. Развивај, горо, развивај. Направи шума зелена. Рашири сенка ладовна. Ке минец Делчо војвода со неговата дружина. Ке седнет да се одморит и тебе ке те прашуват. Гороле, горо зелена, кај имаш вода студена. Ако се замислиме за таа сенародна љубов на Гоце, ќе ги најдеме и мотивите на инспирацијата во песните. Секако дека прамотив е Гоцевата девиза Македонија на македонците, која била водечка идеја кон Илинден, формула на постојање со значење на иднина. Кон тоа доаѓа и ехото на револуционерната мисла на Гоце, дека робот првин треба да се ослободи во себе си, па потоа да се крене против насилството. Во тоа се плетува и легендата за Гоце, за неговиот невидлив дух, што крстосувал по Македонија со име на неуловлив шејтан.
Но над се, народот во својот слух може би ја сетил и големата хуманистичка идеја на Гоце. Јас го разбирам светот како поле за културен надпревар на народите. Впечатливо е дека за разлика од чистите епски песни, циклусот за Илинден е целиот во баладен тон, а циклусот за Гоце зрачи и солиризам со кој народот му ја дарува својата љубов. Мариче, лично девојче, Мариче наше комшиче, јас ке те прашам, распрашам, ти право да ми раскажеш. Што дење порти затвараш, а ноќес ке ги отвараш? Кое го либе заљубите што го ноќе прибираш? Еј, геди лудо будало, устата да ти окапе. За љубов јас сум малечка, малечка мало сираче. Портите ја ги отварам, дружина иде Делчева. Дружина иде Делчева со млади Делчо војвода. Црна се чума зададе там долу Демиркапија, там долу Македонија. Кој ќе се јунак избере чумата да ја пропади од жал на Македонија? Избрал се Делче војвода со својата верна дружина комити млади јунаци. Прва ми пушка пукнала, удри го Делче војвода в левата страна срцето. Тогај се Делчев провикна: дружино верна зговорна, кога ке дома појдите, мајка ми ке ве пречека, за мене ке ве запраша: каде е Гоце војвода? А вие ке и речете: Син ти се бабо ожени за мома, за Македонија. За овој девственик, како што би рекол Блаже Конески, не случајно по смртта тажачки му пеат девојките низ села Македонија. Сонце, јасна месечина. Секо утро си весело, а навечер насмејано. А јас клета лудо младо, секогаш сум нажалено. За моето прво либе Гоце Делче војводата, што загина по планини за слобода и правдини. Баладните и лирски тонови на илинденските мелодии допираат и едно теоретско прашање за врската меѓу борбената функција и обликот на песната. Обично се мисли дека револуционерниот дух се изразува низ полетни пароли, динамичен ритам, енергичен збор. Меѓутоа, македонската дарба за уметност низ баладите и тажачките се чини создала и една форма што проникнува подлабоко во душата, што го стега срцето, што буди скриени емоции. Овие песни длабат внатре во човекот. Тоа го изразува и борбената девиза «Јунакот падна, бајракот не падна», со сета достојна жал по јунаците на жална Македонија. Леле жалба жали мајка Македонија. Леле жалба жали за старо е младо. Леле, а највеќе за млад Гоце Делчев. Ајде и по него тој Јане Сандански. Ајде и по него тој ми Питу Гули. Ајде меѓу ми одбрана дружина. Леле жалба жали мајка Македонија. Леле жалба жали за старо е младо. Леле, а највеќе за млад Гоце Делчев. Ајде и по него тој Јане Сандански. Ајде и по него тој ми Питу Гули. Ајде меѓу ми одбрана дружина.
Lele žalba žali majka Makedonija. Lele žalba žali za staro je mlado. Lele a najveke za mlad Goce Delčev. Ajde i ponego to Jane Sandanski. Ajde i ponego toj mi pitu guli. Ajde među nimi odbrana družina. Baladниот тон на песните што ги креваат македонските револуционери во митска сфера по смртта, ја предвестуваат и трагиката на Илинден и полинденскиот период. Кога во Крушево пукнало црешовото топче, со оглед на односот на силите, може да се рече дека тоа повеќе ги исплашило бранителите на републиката одошто нејзините напаѓачи. Но кога веќе пукнало тоа символично топче, исто така огласило и еден голем чин на катарза на народот, надминување на жалта, победа над смртта. Таа катарза низ крв и оган и го создала духот на Илинден, што ја исполнува и поезијата со слики на ослободителниот оган, а се пренесе и на идните генерации кои воедно ги сврзаат двата Илиндена, Илинден 1903 и Илинден 1944 година. Изникнало бадем дрво сред Крушево. На дрвото Славе и пиле славно пее. Еј, виеле крушевчани, браќа мили, што сте толку нажалени, со топови преорани, со куќите изгорени? Таму горе Мечкин камен,
tam se bije pitu guli. Turci pađat nebrojeni, a kauri pesna pejat. Bog da bije pitu gule hrabar junak. Ilindenskата епопеја отвора и едно подлабоко прашање за траумата на поразот на Илинден, за трагиката на жртвите. Зошто е Илинден пораз или зошто е празник? Поразот се претвора во празнување, затоа што и во атмосфера на крв и писок, оган и пустош, народот го согледал својот идеал, блесокот на Крушевската република. Навистина тој го грел само 10 дена, но тој идеал, како свиден празник, останал во чувствата и во гордост со која македонскиот дух ја опеал првата република на Балканот. Na mene mi reče